Во дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате дел од тајните на Галичица, ОДВА денеска во Крстова пештера. Нормативна регулација на Законот за приватно обезбедување. Председателот на Република Македонија и председателот на Република Србија на средба во Битола. Боговиње е една од општините вклучени во проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени. Обука за полагање на TOEFL тест во општинската организација Црвен крст Охрид. Втор конгрес на физиотерапевти во Струга. Децата од основните училишта во Охрид го одбележа меѓународниот ден на таткото. Националната установа Центар за култура Григор Прличев Охрид распиша конкурс за избор на најдобра поема Григор Прличев за 2016-та. Покрај ова, во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Планината Галичица крие многу тајни, пештерите се само една од нив. Нормативна рамка за Законот за приватно обезбедување. Њујоршката полиција застрела во оружен маж. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија ОДВА е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Нормативната регулација на Законот за приватно обезбедување до регулација во делот на јавните овластувања на работниците за приватно обезбедување се дел од проблемите со кои се соочува секторот за приватно обезбедување во Република Македонија. Од комората вела дека најголем проблем се уште представува и делот каде Министерството за внатрешни работи постапува по законот за јавен ред и мир и многу често на вработените во приватното обезбедување му создава проблем каде истите се казнувани. Дејноста приватно обезбедување и во рамките на Европската Унија и во Македонија, најголем проблем има во делот на нормативната регулација на законот. Верица Милеска Стефановска, председател на Комората за приватно обезбедување на Република Македонија, вели дека тие се задоволни од законското решение донесено во 2014 година. Меѓутоа, оваа дејност е интензивна и таа има потреба од секојдневно до регулирање. Излегуваат нови предизвици на терен, имаме нови проблеми, ова е дејност што е брзо растечка, брзо се менува и треба да бидеме во тренд и со сите настани. Мислам дека имаме најголем проблем е во делот на регулацијата на заштитна критична инфраструктура, во која што добар дел би требало да влезе и делот на приватниот безбедносен сектор во Република Македонија, и се уште недостасува делот на дорегулација околу оние јавни овластувања на работниците за приватно обезбедување и особено во делот на транспортот на пари и оние други пратки што се обезбедуваат. Милеска Стефановска истакна дека тие како Комора и Министерството за внатрешни работи на Република Македонија имаат одлична соработка, дека сите барања биле влезени во ова моментално законско решение, но со оглед на целата ситуација сега што се случува, имаат одредени проблеми во однос на третманот од страна на полицијата која постапува по законот за јавен ред и мир, а не по законот за приватно обезбедување, и тоа создава проблеми. Создава проблеми се разбира, бидејќи понатаму работниците за приватно обезбедување добиваат кривични пријави за употреба на физичка сила и така натаму, а не се третираат по законот за приватно обезбедување, бидејќи се тоа го прават во склоп на службената должност. Моментално во овој сектор, според податоците од Централниот регистар, работат 4000 работници.
Македонскиот претседател Ѓорге Иванов денеска во Битола оствари средба со претседателот на Србија Томислав Николич, кој престојува во Македонија по повод одбележување на 100 годишнината од битката на Кајмакчалан. По средбата двајцата претседатели има зеничка прошетка во центарот на Битола и остварија средби со граѓаните. Николич положи цвеќе на српските воени гробишта во Битола, како и учествуваше на церемонијата за одбележување на 100 годишнината од битката на планинскиот врв Кајмакчалан на планината Нидже. Планината Галичица крие многу тајни, дел од нив се познати, а дел не, но се прават напори сите природни убавини да се истражат и истите да бидат достапни за јавноста. Одва денеска уживаше во внатрешноста на крстовата пештера во Трпејца. Убавините и мистичноста на Галичица. Оваа планина секогаш привлекува и влюбеници на природата, но и истражувачи, кои секогаш имаат нешто што ги воодушевува и ги тера да се враќаат и истражуваат. Едни од нив се спелеолозите од Bottom Time, кои што на Галичица откриле две нови пештери, воопшто неистражени, кои што изобилуваат со природни убавини. Една од тие пештери е пештерата Дувало, која што е забележале по провевот кој што се чувствува што поминеш до неа. Тоа било и причината да се отвори оваа дупка и да се види што крие пештерата во внатрешноста. Александар Булевски од Bottom Time вели дека пештерата ја истражиле во рамки на минатогодишниот спелеолошки камп. Тој потенцира дека истата е многу мистична, тесна, дека влегувањето е покомплицирано поради тесниот премин, поради што не е препорачлива за туристи, туку за спелеолози со поголемо искуство. Околу 15 метри е пештерчето, али ова е бречно пештерче, значи пештера направена во бреча. Што значи? То бреча е како собир на камења и сврзани со природен бетон. Не, имаме овде, ка пример, може камерата да види. Значи нешто слично е внутре. И резултатот на овој провев би бил тесни капилари низ овие бречи кои се движат и накрај завршуваат во еден како поголем ходник овој кој го имаме од 15 метри и формирајќи ова пештера. Булевски вели дека треба да се работи да се промовираат пештерите. Тој додава дека нема несигурна пештера затоа што пред истата да се понуди на туристи, добро се истражува и вертикално и хоризонтално, а во одредени случаи и подводно. Пештерите можат да ги посетуваат љубениците во истите само откако се сигурни, средени и осветлени. Крстовата пештера е уште една атракција на Галичица. Името го добила по локален жител кој што го покажал влезот во истата. Но први кој што влегле внатре и кој што ја истражија истата се членовите на Bottom Time. Во Охрид често се одржуваат и спелеолошки кампови. Овие собери се извонредна можност експертите да се состанат, бележат, скицираат, истражуваат и да донесат заклучоци. И хрватите, и италијаните имаат стварно пребогат терен, карстен терен, имаат многу големи и стварно убави пештери. Во секој случај луѓето беа многу задоволни, пришто италијаните од овде од Галичица, на Галичица не беа два дена, од овде се упатија за Маврово, истражуваа таму во околината на Гостивар некој нивни проект кој го има следено по Google Earth, па има откриена нова пропаст, баш интересно беше тоа. И има резултати таму, околу 200 метри била пропаста голема. Инаку на Галичица досега се откриени и истражени над 10 пештери. Доминираат пештерите Волја, Самотска дупка и Нумова пештера. Пештерата Самотска дупка, која што се наоѓа на источната страна на долината Студино, со должина од главниот канал од 279 метри, а заедно со споредните канали вкупно 301 метар. Пештерата е широка 6 метри, а височината на таванот е од 2 до 10 метри. Во неа се застапени украсите, салви, драпери и пештерски бисери. Поставување на нови водомери во 4 населени места во Обштина Боговиње е една од мерките во рамките на проектот на УСАИД за обштински стратегии за климатски промени. Со оваа мерка се очекува да се зголеми ефикасноста на целокупниот систем за водоснабдување во оваа општина. Боговиње е една од општините вклучени во проектот на УСАИД за обштински стратегии за климатски промени. Денес се промовираше успешно завршената мерка – монтирање на мерни инструменти водомери. Со оваа мерка се очекува да се реши долгогодишниот проблем со недостиг на чиста вода за пиење, со која се соочуваат жителите на оваа општина.
Ќе имаме преку 2800 водомери за 4 населени места во Богојне, тоа е Синичане, Камењане, Палчиште и Калник, така да целта е да се контролира вода, да имаме вода за пиење, да имаме доволно и чиста вода за пиење. Мислиме дека ќе се подигне и свеста на граѓаните за нивото на потрошувачка на водата, со што би влијаело и во намалување на климатските на лоши климатските промени. Во општина Боговиње присуствуваше и амбасадорот на Соединетите Американски држави, Джес Бејли, кој препорача дека Македонија треба да преземе активни чекори за подобрување на управувањето со своите водни ресурси. Соединетите Американски држави го започнаа проектот за климатски промени пред околу 4 години, за да им помогнат на заедниците да ги ублажат ефектите од климатските промени. Ова е многу важна реалност со која мора да се соочи секоја заедница во светот. Проектот се спроведува во 10 општини во Македонија, од Теарце на северот до Прилеп на југот, Делчево на истокот и овде во општина Боговиња. Реализацијата на проектот овде се соочи со еден од најголемите предизвици на климатските промени, а тоа се ефектите врз изворите со вода. Ова се однесува на различните и нееднакви врнежи кои носат поплави и суша во исто време. Затоа заедниците мора подобро да менаџираат со своите извори на вода и токму тоа го правиме овде во Боговиња. Зборувајќи за влијанието на климатските промени на глобално ниво, Игор Славковски, генерален директор на Милео Контакт Македонија, посочи дека потребно е да се следат примерите на локално ниво. Општина Боговиња е една од првите која што Македонија изработи стратегијата за справување со климатски промени, со помош на Милео Контакт Македонија и програмата УСАИД. И веќе започнуваме, ова е втор пример на директно спроведување таа стратегија. Значи имаме еден документ кој што е жив, кој што се спроведува и кој што општината и граѓаните од Боговиња тоа го приметија. Минатата година имплементиравме првата мерка, тоа беше чистење на речните корита и каналите, кој што ќе ни помогнат во спречување и одбрана со понатамошни големи водни текови, односно големи врнежи. Оваа година ја имплементираме веќе во тек на имплементација поставувањето на водомери. Спроведувањето на мерките од проектот на УСАИД, Обштински стратегии за климатски промени, се важни не само за Обштина Боговиње, туку и за целиот Полошки регион. Заштитата на животната средина представува еден од најголемите предизвици на денешницата, но и еден од условите за добивање на субвенции за земјоделските производители. Во наредните години овој услов за финансиска поддршка ќе се воведува постепено. Добрата земјоделска практика, квалитетот на производите, заштита на животната средина и оптималното користење на водата се условите за добивање субвенции во наредните години. Заштитата на животната средина представува еден од најголемите предизвици на денешницата, но и еден од условите за добивање на субвенции за земјоделските производители. Во наредните години овој услов за финансиската поддршка ќе се воведува постепено. Добрата земјоделска практика, квалитетот на производите, заштита на животната средина и оптималното користење на водата се условите за добивање субвенции во наредните години. Поголемите стопанства и земјоделците во иднина ќе мора да ги евидентираат употребените заштитни средства, ѓубривата и добиениот рот. Најмалку еднаш во 5 години треба да вршат и хемиска анализа на почвата, за да се знае какви средства се користени. Принципите на добрата земјоделска практика ќе се воведуваат постепено и на почетокот ќе важат само за одредени производители и за поголемите стопанства. Викендов во Велес новинари од економските и земјоделските редакции ќе имаат обука на тема органско земјоделско производство. Колку тоа е важно за македонското земјоделство, говори фактот дека на оваа обука ќе бидат присутни еминентни стручњаци од областта на земјоделството во Македонија и Швейцарија. Охриѓани повторно ќе имаат можност да се подготват за полагање на TOEFL тестот во просториите на Обштинската организација Црвен крст од Охрид. Часовите ќе започнат на 29 септември во четврток, а ќе се одржуваат инаш неделно во среда навечер. Предавањата ќе ги одржи Александар Джонс, волонтер во Обштинската организација Црвен крст Охрид. Во рамки на своите едукативни програми и позитивни искуства, Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид започнува нов циклус на подготовка на кандидати за полагање на TOEFL тестот.
Овој курс е резултат на долгогодишната соработка меѓу Црвениот крст од Охрид со Мировниот корпус. Ова е заедничка идеја соедено нашите волонтери, а првиот циклус се одржа во месец февруари. Вели Мимоза Ставрева, секретар на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Програмата е замислена да трае 10 недели, еднаш неделно, по два блок часа, со можност за уште еден час конверзација, тоа е опционално, доколку сакаат посетителите на курсот да останат и да вежбаат конверзација со нашиот волонтер. Програмата е поделена на 4 дела: читање, пишување, зборување и слушање. Сите тие дела по 2 часа се обработуваат и се кажува што всушност ќе ве очекува на самиот тест на полагањето. Часовите ќе започнат на 29 септември, а ќе ги реализира тим на професори по англиски јазик, предводен од Александер Джонс, волонтер на Мировниот корпус кој работи во организацијата на Црвениот крст од Охрид. Сепак англискиот јазик е значаен во Охрид како туристички град, како што и вие споменавте, затоа што е неопходен за да се комуницира со луѓето, бидејќи тестот TOEFL бара повисоко ниво на познавање на англискиот јазик и тоа е затоа е намената оваа програма, за да се видат новините, за да се почувствува и да се биде подготвен што све се бара при полагањето на овој тест. Часовите ќе се одржуваат еднаш неделно, секоја среда навечер. Обуката е отворена за сите, но сепак се бара едно повисоко ниво на изучување на англискиот јазик, додаваат од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. TOEFL е најраспространет и светски прифатен тест за проверка на знаењата за англискиот јазик. 9000 универзитети, коледжи и агенции го признаваат тестот, и тоа во 130 земји ширум светот, вклучувајќи ја и Македонија. TOEFL е тест кој исто така се користи за докажување на познавањето на англискиот јазик за државната администрација во Македонија. Под мотото «Продолжи да се движиш, движењето е живот», денеска и утре во Струга ќе се одржи вториот конгрес на физиотерапевтите на Македонија во организација на Сдруженијето на физиотерапевти на Република Македонија. На конгресот ќе земат учество 150 физиотерапевти од Македонија, но и од светот. Во рамките на конгресот ќе бидат донирани и ортопедски помагала за компресивна терапија на представници на Сдруженијето Борка. Втор конгрес на физиотерапевтите на Македонија под мотото «Продолжи да се движиш, движењето е живот». На конгресот ќе присуствуваат светски познати физиотерапевти и здравствени работници близки до физиотерапијата, а специјален гостин ќе биде познатиот доктор Кензо Касе, иноваторот на кинезиотепингот. Тој ќе одржи работилница во рамки на конгресот на тема «Кинезиотепингот од спорт до медицина». Програмата на конгресот е составена од 43 представници, 8 работилници и 12 постер презентации, а ќе се одржи и округла маса и промоција на книга. Најавено е учество на 150 физиотерапевти од Македонија, Бугарија, Турција, Албанија, Косово, Србија, Црна Гора, Хрватска, Словенија, Босна и Херцеговина, како и од Италија, Швајцарија, Германија, Велика Британија и Соединетите Американски држави. Во рамките на конгресот ќе бидат доделени ортопедски помагала за компресивна терапија на представници на Сдруженијето Борка. Дечињата од основните училишта во Охрид достоинствено го одбележаа меѓународниот ден на таткото. Тие со песна и игра им покажаа на своите татковци дека се личности кои заслужуваат внимание и дека се исто толку заслужни за нивното воспитување и развој како и нивните мајки. Настанот беше организиран од страна на женскиот центар Бисера во соработка со сите основни училишта во градот Охрид. Со цел да му се оддаде почит на таткото како личност која заслужува внимание, да се покаже колку тој е ценет и сакан од своите деца. Женски центар Бисера заедно со дечињата од сите основни училишта во градот Охрид организира настан по повод меѓународниот ден на таткото. Дечињата пееа и играа на многу песнички посветени на татковците. Истите велат дека уживаат во овие настапи и дека со голема љубов и внимание ги посветуваат на своите татковци. Сум настапувала и други пати. Денес со која песничка ќе се представиш со твојата група? Јас денеска ќе се представам со песничката «Кога се лути тато». Ние ќе играме «Кога се лути тато».
Дали прв пат вака настапуваш или се настапувала и друг пат? И друг пат сум застапувала. Често ни прават предби и интересно е. Да, да се настапува. И да. Ти на која песничка? Јас настапувам на песничката кога се лути тато. И која е твојата улога во песничката? Дали пееш или играш? Пеам. Да, многу е интересно. Која е твојата улога во песничката и на која песничка настапуваш? Настапувам на песничката кога се лути тато и ние играме машките назад, женските напред. И ти играш исто на кога се лути тато, колку е интересно, дали ви е забавно? Па забавно е и интересно. Со оглед на тоа што овој ден се празнува насекаде во светот, председателката на женски центар Бисера Нада Мартиновска вели дека и на ниво на град Охрид тие веќе неколку години наназад го одбележуваат овој ден со цел да се покаже дека таткото е личност која заслужува внимание. Да му се да оддаде почит и секако да придонесеме кон родовиот концепт пред се, да покажеме дека улогата на таткото е исто така битна за развој на едно семејство и исто онолку е битна колку што и мајчинското овај одгледување на децата. Во рамките на овој настан, покрај музичките настапи на дечињата, беше распишан и конкурс за поетски и прозни творби, каде беа избрани најдобрите литературни дела. Националната установа Центар за култура Григор Прличев во Охрид распиша конкурс за најдобра поема Григор Прличев 2016. Конкурсот трае до 20 октомври 2016 и сите заинтересирани автори ќе имаат можност да испратат необјавена поема. Конкурсот е анонимен, а за изборот, односно за наградата, ќе одлучува тричлено жири составено од реномирани автори од подрачјето на Охрид и Република Македонија. Распишан конкурс за најдобра поема Григор Прличев за 2016 година. Тематската содржина на поемата со која што се конкурира е од слободен карактер, но притоа не смее да биде помала од 912 стихови, се вели во соопштението на Националната установа Центар за култура Григор Прличев Охрид. Конкурсот за избор на најдобра поема Григор Прличев за 2016 година е во рамките на манифестацијата Прличеви беседи, а е дел од примарните цели и дејности на установата за развој и поттикнување на литературното творештво. Конкурсот е анонимен, а за најдобрите три поеми предвидена е и парична награда. Конкурсот за избор на соодветна поема трае заклучно со 20 октомври 2016 година. За изборот, односно наградата, одлучува тричлено жири составено од реномирани автори од подрачјето на Општина Охрид и Република Македонија. Комисијата, согласно правилникот за критериумите и постапката за избор на најдобра поема, ќе ги извести авторите што поднеле уредна апликација за резултатите од изборот, најдоцна до 20 ноември 2016 година. Во продолжение на дневников следува графички приказ на О2 Метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.